Сите институции, правни и физички лица кои предизвикале дејствија со нивно несовесно и незаконско работење од 16.3.2025 година, одејќи наназад до 2012 година, кога дискотеката почнува да функционира, ќе одговараат. А пропусти што довеле до ова имало секоја година. Секоја година се пропуштале да се преземаат одредени дејствија. И затоа се случи ова масовно убиство. Ние мајките сакаме да си ја смириме душата. Сакаме, кога ќе отидеме на гробовите на нашите деца, да можеме да им кажеме виновниците се зад решетки. Барем правдата да ја задоволиме. Затоа па, запамтете ги убаво овие ангелски лица кои ни ги одзедовте и знајте дека прошка ќе нема за никого. Бараме неселективна правда. Од 250 полицајци со 125 со земјоделска, со уличарска, со други таква курсеви, а за одбрана никој немат, тие што чекаат немат завршено. Ајде, одете на Лукойл, Том ќе го нема, ја ќе ви платам кафето што го пиевте од него, изедевте му ја душата. Одете, ја ќе ви плаќам секој ден кафето. Скочи да ни даде сега тука.